Судот согласно своето решение од 29 мај 2023 ја донесе јавно и обојува следната во името на граѓаните на Република Северна Македонија пресуда. 1. Обвинетите Флорин Бесими, Артан Етеми, ЈЗУ Клиничка болница Тетово, виновни се затоа што во временскиот период од 14 април 2021 до 8 септември 2021 во модуларната болница во Тетово, лоцирана во кругот на обвинетото правно лице ЈЗУ Клиничка болница во Тетово со седиште на улица 29 ноември број 16, обвинетите Флорин Бесими како службено лице медицински директор, Артан Етеми како службено лице организацијски директор и обвинетото правно лице не поставиле пропишани уреди за заштита од пожар и со тоа предизвикале опасност за животот и телото на луѓето и пациентите болни од COVID-19. Назлиша Адеми, Джемел Билали, Велика Биковска, Снежана Карамфиловска, Трпе Веселиновски, Мукадеса Алија, Неврие Терзија, Хаки Емши, Снежана Василевска, Расим Емши, Раиф Селмани, Марија Димовска, Ахтеме Исмаили, Шафи Салихи, Ремзи Абдулај, Александар Костески, Тони Михајловски, Алинаджија Мети, Томислав Петрушевски, Маир Мустафа, Ферди Шачири, Бранко Делевски и членовите на нивните семејства како придружници на болните од COVID-19, Зарифе Билали, Армина Шехаби, Виолета Петрушевска Савич, Маја Јовановска, Бован Димовски, Катица Димовска, Олгица Делевска, Мумин Исмаили, Рами Селмани, Имраме Шачири и Оливера Веселиновска, кои што биле затекнати во моментот на случување на кривичноправниот настан, при што настапила смрт на 12 пациенти болни од COVID-19 и тоа Хасие Шехаби, чија смрт е насилна и настапила како резултат на изгорените од втори и трет степен на главата, телото и екстремитетите, констатирано присуство на гарежи во дишните органи и во почетниот дел на дигестивниот систем, што укажува дека изгорениците се настанати за живот, за животно, како резултат на кои изгореници и вдишување на токсични гасови кои се создале при горењето на објектот, дошло до нарушување и престанок на работата на витално важни органи и настапување на смртен исход. Ахтеме Исмаили, чија смрт е насилна и настапила како резултат на изгореници од четврти степен и присуство на гарежи во дишните органи и почетниот дел на дигестивниот систем, што укажува дека изгорениците се настанати за животно, како резултат на кои изгореници вдишување на токсични гасови кои се создале при горење на објектот, дошло до нарушување и престанок на работата на витално важни органи и настапување смртен исход. Джемел Билјали, чија смрт е насилна и настапила како резултат на обсежни изгореници под целото тело од трети и четврти степен, присуство на гарежи во дишните органи и почетниот дел на дигестивниот систем, што укажува дека изгорениците се настанати за животно, како резултат на кои изгореници вдишување на токсични гасови кои се создале при горењето на објектот, дошло до нарушување и престанок на работата на витално важни органи и настапување на смртен исход. Назлиша Адеми, чија смрт е насилна и настапила како резултат на изгореници од трети и четврти степен на целото тело, присуство на гарежи во душникот и хранопроводот, што укажува на заживотно настанување на изгорениците кои на целото тело предизвикале пореметување и престанок на функционирање на витално важните органи и смрт. Хаки Емши, чија смрт е насилна и настапила како резултат на обсежни изгореници по целото тело од трети и четврти степен, присуство на гарежи во дишните органи и почетниот дел на дигестивниот систем, што укажува дека изгорениците се настанати за животно, како резултат на кои изгореници вдишување на токсичните гасови кои се создале при горењето на објектот, дошло до нарушување и престанок на работата на витално важните органи и настапување на смртен исход. Расим Емши, чија смрт е насилна и настапила како резултат на изгореници на целото тело од трети и четврти степен, кои масивни изгореници настанати за животно предизвикале пореметување и престанок на функционирањето на виталните органи, со што настапил смртен исход. Невије Терзија, чија смрт е насилна и настапила како резултат на термичко оштетување, односно делување на пламен,
изгореници од трети и четврти степен, доминантно четврти степен, со присуство на гарежи во дишните патишта и хранопроводот, кои обсежни повреди по целото тело и вдишувањето на гасови кои се ослободиле во текот на согорувањето, довеле до нарушување на функцијата на витално важни органи и смртен исход. Мукадеса Алија, чија смрт е насилна и настапила како резултат на јагледнисување, изгореници од трети и четврти степен по целото тело и присуство на гарежи по должината на бронхиалното стебло, како резултат на кое јагледнисување и вдишување на гасовите кои се ослободиле во текот на согорувањето, довеле до нарушување на функцијата на виталните органи и смртен исход. Ферди Шачири, чија смрт е насилна и настапила како резултат на изгореници од прв, втори, трет степен по целото тело, како резултат на кои изгореници и вдишување на гасовите кои се ослободиле во текот на согорувањето, дошло до пореметување на функцијата на витално важни органи и настапување на смртен исход. Селвија Идризи, чија смрт е насилна и настапила како резултат на здобиените изгореници од прв и втор степен по целото тело, како резултат на кои и вдишувањето на гасовите кои се ослободиле во текот на согорувањето дошло до пореметување на функцијата на важните витални органи и настапување на смртен исход. Ремзи Айрулај, чија смрт е насилна и настапила како резултат на здобиени термички оштетувања, изгореници по целото тело од втор, трет и четврти степен и присуство на гареж по целата должина на бронхиалното стебло, вдишување на гасовите кои се ослободиле во текот на согорувањето и обсежните опекотини по целото тело кои довеле до нарушување на функцијата на виталните органи и смртен исход. Раиф Селмани, чија смрт е насилна и настапила како резултат на неуроген шок заради изгореници и вдишување на гасовите кои се ослободиле во текот на согорувањето. Како резултат на тој неуроген шок, дошло до нарушување и престанок на функцијата на витално важни органи, што резултирало со настапување на смртен исход. И две лица, членови на семејството, како придружници на болните од COVID-19 или тоа, Зарифе Билали, чија смрт е насилна и настапила како резултат на термичко оштетување, односно делување на пламен, изгореници од прв, втор, трети, четврти степен, доминантен четврти степен со присуство на гарежи во дишните патишта и хранопроводот, кои обсежни повреди по целото тело и вдишување на гасови кои се ослободиле во текот на согорувањето, довеле до нарушување на функцијата на важно витални органи и смртен исход. И Ермина Шехаби, чија смрт е насилна и настапила како резултат на трујење со јаглерод моноксид, и тоа во концентрација од 10,54 волумен проценти јаглерод моноксид и карбоксихемоглобин, 42,14% карбоксихемоглобин, што довело до тешко нарушување на снабдувањето со необходниот кислород за нормално функционирање на организмот. Изгореници на кожата од прв и втор степен на околу 30% од површината на телото, кое трујење со јаглерод моноксид довело до тешко нарушување на нормалното снабдување на ткивата со кислород, што предизвикало нарушување и престанок на функцијата на витално важни органи и настапување на смртен исход. На начин што обвинетите Флорин Бесини, Артан Етеми и обвинетото правно лице ЈЗО Клиничка болница во Тетово не постапиле согласно мерките и активностите кои произлегуваат од договорот за заем број 9109-МК, склучен помеѓу Република Северна Македонија и Меѓународната банка за обнова и развој тире Светска банка, прогласен со указ за прогласување на Законот за задолжување на Република Северна Македонија со заем кај Меѓународната банка за обнова и развој тире Светска банка, по договор за заем на финансирање на проектот за итно справување со COVID-19 во Република Северна Македонија број 08-3577/1 од 13.10.2020 година од Собранието на Република Северна Македонија, односно согласно планот за управување со животна и социјална средина, како и согласно член 75 од Законот за заштита и спасување, според кој, иако биле должни да имаат соодветни уреди и инсталации за заштита од пожари и експлозии, друга противпожарна опрема, средства за гаснење на пожари и противпожарни апарати, на денот на пуштање во употреба на модуларната болница во Тетово, па се до денот на настанување на пожарот во модуларната болница, не поставиле соодветни уреди за заштита од пожар, тире противпожарни апарати, иако не биле свесни за можноста
од настапување на штетната последица, иако според околностите и своите лични својства биле должни и можеле да бидат свесни дека може да настапи штетна последица, па како резултат на нивното непостапување, на ден 8.9.2021 година, околу 21 часот, и како последица на настанатата куса врска преку висок преоден отпор во приклучниот кабел од дефибрилаторот со кој се вршила реанимација на пациентот Марија Димовска во соба број 3, кревет број 1, од прегревање на кабелот настанало палење на приклучната кутија од продолжниот кабел на синтетичките материјали од кои се изработени втикнувачите, полначот за мобилен телефон и кучиштето од продолжниот кабел, па по воочената појава на пламен настанало бурно ширење на пожарните действија од соба број 3 кон соба број 2 и потоа по целиот објект, простирајќи се по кровните панели спрема ниските предели на панелните ѕидови и болничкиот инвентар, и додека присутниот медицински персонал доктор Мустаф Таири, доктор Шпенза Арифи Зечири и медицинските сестри Надире Чамили, Мунибе Абдули Касами и Билјана Ѓорѓевска и болничарката Светлана Галовска направиле обид да го изгаснат пожарот, при што доктор Мустаф Таири и доктор Шпенза Арифи Зечири и медицинската сестра Надире Чамили најпрво барале противпожарни апарати, па откако не успеале да најдат во модуларната болница, доктор Мустаф Таири фрлил на влажното чебе да го изгасне огинот, а потоа отишол до тоалетот на одалеченост од околу 10 метри од собата, каде што избунал пожарот, наполнил кофа со вода и ја истудил на креветот и на ѕидот. Но сите во обидот да го изгаснат огнот не успеале, пошто се развиле пожарни действия и пожарот за краток период се проширил по целиот објект. Па како резултат на настанатиот пожар, горе наведените пациенти болни од COVID-19 и нивните семејства, погоре наведени како придружни лица Зарифе Билјали и Админа Шехаби, починали. Со кои действија обвинетите Флорин Бесими и Јартане Теми сториле по едно кривично дело тешки дела против општата сигурност по член 292 став 4 во врска со член 288 став 4 во врска со став 2 од кривичниот законник, а правното лице кривичното дело предизвикување обшта опасност по член 288 став 5 во врска со став 4 во врска со став 2 од кривичниот законник. Согласно членовите 35, 33 и 39 од кривичниот законник, на обвинетите Флорин и Јартан им се утврдува казна затвор од по една година и 6 месеци. Согласно член 49 и член 50 од кривичниот законник им се изрекува условна осуда. Утврдената казна затвор нема да се изврши доколку обвинетите секој за себе во време од по 3 години не сторат ново кривично дело. Согласно член 96А, 96Ѓ и 96Е од КЗ, правното лице се осудува на парична казна во висина од 1 000 000 денари. Паричната казна да ја плати во рок од 30 дена по правосилност на пресудата, во спротивно присилно ќе се изврши. Да платат секој на име кривишен паушал сума во износ од по 4000 денари во рок од 30 дена по правосилноста на пресудата. Оштетените Велика Биковска, Снежана Карамфиловска, Александар Костески, Тони Михайловски, Томислав Петрушевски, Трпе Веселиновски, Снежана Василевска, Шафи Салихи, Алинаджи Амети, Майр Мустафи, Макфирет Рамадани, законските запсатници на сега покойните Назлиша Адеми, Джемел Билјали, Зарифе Билјали, Мукадеса Алија, Хаки Емши, Расим Емши, Раиф Селмани, Ахтеме Исмаили, Ремзија Ирулај, Ферди Шачири, Селвија Идризи, Хасије Шехаби, Армина Шехаби и Небије Терзија за своите оштетни побарувања се упатуваат на спор. Обвинетите Бобан Вучевски и ЈЗУ Клиничка болница Тетово се ослободуваат од обвинение согласно член 403 став 3 точка 1 од ЗКП, затоа што обвинетиот Бобан Вучевски, како одговорно лице раководител на модуларната болница, за време на епидемијата не постапил според прописите и наредбите со кои се определуваат мерки за незино сузбивање и спречување и не постапил согласно наредбата од медицинскиот директор при ЈЗУ Клиничка болница во Тетово, обвинетиот Флорин Бесини, за забрана на посета на неовластени лица во болничките простории,
Поради појава на сезонски грип и глобални случувања со COVID-19 заведена под број 02-1684/2 од 29.07.2021 и дозволил влез на неовластени лица, членови на семејствата на болните од COVID-19 како придружници во модуларната болница, со кои действија обвинетиот Бобан би сторил кривично дело непостапување според здравствените прописи за време на епидемија по член 206 ст. 1 од КЗ.